Дали вие размислувате што правите или не? И должен сум вака по микрофон да ви кажам, си влегувате, излегувате како сакате. Гледате, кворум не се обезбедува, а вие си шетате како сакате, влегувате, излегувате. Изјасни се, ако не сакате да бидете, кажете, имате пратенички групи, дајте оставка, ќе дојде друг пратеник кој што ќе сака да седи овде. Разберете еднаш која е озбилноста на работата. 2 минути не може да чекате да бидете на место свое. Еве и денеска сме сведоци на еден крајно несериозен однос на владеачкото мнозинство и господинот Талат Џафери е принуден четири до пет пати да свикува една седница со едни исти точки на дневен ред. Зошто? Само затоа што пратениците од владеачкото мнозинство не ги почитуваат сопствените граѓани и сопствените посебно гласачи и не можат да направат кворум за работа во Собранието на Република Македонија. Дали е одговорно 30 и кусур пратеници од опозицијата сега да седат во ходникот или во клубот и да не влегуваат во салата? Каде е одговорноста према нивните гласачи, према луѓето кои го дале гласот за нив?